Денешнава седница за поставување на пратенички прашања е алатка на пратениците да можат прашањата или барањата на граѓаните кои што ги претставуваат и застапуваат да бидат поставени директно на директно да ги поставуваат на министрите и замениците министри и сите институции до кои што би требало да се обратат и да добијат одговори на одредени прашања кои што ги тангираат граѓаните. Денешнава седница е закажана пред, согласно деловник, на време и сите оние кои што треба да присуствуваат на истата ја имаат информација. Меѓутоа, господине Џафери, јас би апелирал до вас и до претседателот на владата, на денешнава седница имаме само шест министри присутни на истата. Значи, од 28 министерства, седницава е посетена од шест, значи, седницава е посетена од страна на шест министри. Сметам дека ова собранието не го заслужува и дека треба на овие пратенички прашања да има присуство на министри и заменици министри, како би можеле собранието да ја има улогата која што ја заслужува. Затоа, господине Џафери, господине Заев, апелирам да сериозно ги сваќате овие седници за поставување на пратенички прашања. Ви благодарам.